почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани на Република Македонија. Власта во заминување ограбува сѐ што може да се ограби. Секој денар мора да заврши во џебовите на функционерите на Социјалдемократскиот сојуз или пак на нивните спонзори. ПИМ Петрол, фирма која отвори бензинска пумпа, а камен темелник фрлаше и Оливер Спасовски, си доби тендер за технички преглед на моторни возила. ПИМ Петрол е сопственост на таткото на доскорешниот советник на Оливер Спасовски, Никица Петрушевски. Неговиот татко е главен финансиер на Социјалдемократскиот сојуз во Куманово, а ова е извадок од интернет страницата на Бирото за јавни набавки, од каде јасно се гледа дека Министерството за внатрешни работи после лиценцата му дала и тендер на таткото на Петрушевски за отварање на технички преглед за моторни возила. Бизнисот на фамилијата Петрушевски со Спасовски на чело на МВР рапидно расте. Во една година се отворени и бензинска пумпа и станица за технички преглед на моторни возила. Јавноста шпекулира, а и отворено се прашува дали зад ПИМ Петрол стои скриено сопствеништво на Оливер Спасовски. Кога веќе јавното обвинителство не истражува, ја повикуваме Антикорупциската комисија да го истражи овој случај со бензинската станица и доделувањето на лиценца за технички преглед. Институциите треба да истражат дали бизнисите на ПИМ Петрол се отвараат по легален или нелегален пат со нелегални пари. Дали бизнисите на ПИМ Петрол, како што и скорешната лиценца за технички преглед, се резултат на влијанието од страна на Оливер Спасовски и неговиот советник, и дали истиот има материјален интерес од разработувањето на оваа фирма. Бизнисите на ПИМ Петрол се крајно сомнителни. Потребно е итно да се испитаат сите индиции, а доколку тоа не се стори сега, ќе биде сторено после 12 април. Ви благодарам. Дали имаме прашања? Благодарам.